Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, отворивме важен реформски процес за евроатлантските интеграции и ново поглавје за иднината на Република Македонија. Ве известувам дека денеска Владата на Република Македонија, заедно со еврокомесарот за проширување на Европската Унија, Јоханес Хан, прецизираше работен документ за итни реформски приоритети. Убеден сум дека присуството на еврокомесарот Хан на седница на Владата на Република Македонија испраќа силен сигнал до сите во земјава дека европските перспективи на Македонија не се повеќе далечен сон, туку реалност на дофат. Овој чекор очекувам дека ќе биде мотивација за сите граѓани, експерти, за граѓанското општество, опозицијата. Прифатете ја подадената рака на владата и заедно да се вложиме сите во реформскиот сериозен процес за квалитетен живот на сите граѓани. Наша цел е Европската комисија да даде позитивна оценка на Македонија во извештајот за напредокот на државата наесен, како и да предложи чиста безусловна препорака за почеток на преговорите за членство со Европската Унија. За таа цел работиме на подготовка на акциски план, наречен Патоказ, што треба да се финализира до 1 јули. Станува збор за предвидени реформи во клучни области: владеење на правото, професионални државни институции, независни регулаторни тела, слободни медиуми, што произлегуваат од договорот од Пржино, забелешките на експертската група на Европската комисија предводена од Рајнхард Прибе, рамковниот договор, извештаите на Европската комисија за напредокот на Македонија и извештаите на други институции и организации. Дефиниравме краткорочни, среднорочни и долгорочни реформски цели, со кои што имаме намера наесен Европската комисија да ја отстрани условеноста на препораката за почеток на предпристапните преговори, а во текот на следната година земјите членки на Унијата да ги фокусираме на дискусија за утврдување датум за почеток на предпристапни преговори на Европската Унија со Република Македонија. Остварувањето на реформските приоритети за Европската Унија ќе значи отварање и на вратите на Република Македонија во поглед на нашиот пат кон НАТО. Многу е важен овој реформски процес, за кој што и денеска најавувам дека владата ќе го води инклузивно. Ја поттикнуваме парламентарната опозиција да се вклучи во предвидените реформи. Ние како влада покажавме зрелост. Очекуваме одговорност од сите, затоа што целта ни е заедничка: позитивни промени и членство на Македонија во Европската Унија и НАТО. Ако дејствуваме заеднички, сите во државата, успехот ќе биде заеднички. Тоа ќе биде успех на Република Македонија и на сите нејзини граѓани. Тоа е врвен приоритет мој и на владата на Република Македонија. Ве уверувам дека Македонија е на вистинскиот пат, европскиот пат. Во име на сите граѓани и во име на владата се заблагодарувам на еврокомесарот Хан и на Европската комисија за безусловната поддршка што ја даваат на Македонија во нашиот демократски процес.